Stadion. Контакт телефон 397-717. Стадион. Гледайте радио. Добро утро, Македонија. Канал 77. Прва емисија во новата 2020 година. Специјално секојаш посветена на вашата вистина. Јас сум Столе Наумов. Добре дојдовте во ова редовно издание кое што денеска ќе биде посветено на се она што се случуваше најдобро, но и најлошо во 2019 година и се она што очекувате да се случи добро и лошо, ризици некои евентуални во 2020 година. Имаме анкета со 15 луѓе, новинари, политичари, луѓе од културата, лекари, доктори, кои се нивните размислувања како тие ретроспективно кратко ја доживуваат 2019 година која што помина и што очекуваат позитивно, а што негативно би можело да се случи според нив во 2020 година. Во оваа анкета секако учествувате и вие со ваши размислувања, со ваша ретроспектива. Наши телефони ги знаете 032-397-707, 397-727. А можете и на радио мрежа канал 77 да не следите на интернет и да пуштате коментари. Се разбира, да пишувате коментари. Тоа можете да го правите и на mms.mk на нашиот познат чат или чат, потешно речено. Јас сакам да ви прочитам, например, еден, според мене, од најдобрите наслови новински, мислам дека беше во Слободен печат во 2019 година, а тоа беше насловот «Ѓубриња запалија контейнери со ѓубре». Извореден наслов. Тоа, според мене, е најдобриот наслов во македонскиот печат во 2000, и македонските медиуми воопшто во 2019 година. Имаме и избор на најдобри твитови во 2019 година. Твитерџиите имаат и своја организација, имаат своја манифестација, избираат најдобри твитерџии и најдобри твитови во текот на една година. Тоа се случи во декември и меѓу тие номинираните еве ви еден од Стрела, Зоне 0205, ме турна, паднав, ми требаше време, но успеав, станав. Го турнав, падна, е него уште се влече. Тоа е еден од тие најдобри твитови. Понатаму, Мартинијан, денес прв училишен ден, земи си го смутито со чија, аронија и нискомастен јогурт, крагната крената и да не те лаже лумот да седниш до Боби, варварскиот преварант, шо шутира топка и доручкува ресани. Мартинијан, ако него изедеш мафинот со кеј, киноа и обарена бритва, ќе ти купам топка да шутираш како обичен варварин. Нашиот фрижидер дома е марка Гоење. Да, токму така. Бездра, не е горење, туку е Гоење. Реже, значи, можеме веднаш да тргнеме со анкетите, реков 15 души, новинари, ако имаме слушател, евентуално слушам нешто, читам од реже, имаме некој сигнал. За да не чека, би можеле предходно да го пуштиме него, па после тоа да ја пуштиме анкетата, но немам веќе никаква информација околу тоа и да го имало нека почека. Првите што ќе ги пуштиме во анкетата се новинарот носител Маријан Николовски, Јупче Цветановски, главен одговорен уредник на Република, и Душица Мрѓа од 24 вести. Еве како за Маријан Николовски, Јупче Цветановски и Душица Мрѓа помина деновите во годината 2019. Да ги слушаме. Николовски, Цветановски и Душица Мрѓа. Стадион. Годината за мене дефинитивно тоа е самитот на НАТО во Лондон. Формално, правно, административно Македонија на тој самит не беше членка на НАТО, суштински беше членка на НАТО. За мене тоа е
настан не само на годината, мислам дека тоа е настан на од независноста на државата до денеска, после референдумот 91-ва, тоа е втор настан. Жалам што во таа година, ова, тој ден, кај голем дел од медиумите во Македонија, тоа беше втора или трета веста, не прва. Сепак мислам дека тоа е настанот која бележа 2019 година. Почнам да издавам уште еден настан, кој што го направи една група новинари од Македонија и Бугарија. Тоа беше една средба на еден викенд на диалог на македонски и бугарски новинари во Охрид, кој што може би немаше толку голем публицитет во јавноста, но беше една од позитивните настани. Позитивен настан за мене во 2019 година е затварањето на Катица Јанева, односно притворот на Катица Јанева, чекор напред кон создавање правна држава. Ако го гледате од друга призма, може да биде негативен настан, но од призма на разочарување во поглед на идејата или приказната за создавање правна држава. Но јас го ставам во позитивен настан, затоа што имаше страх дека може би луѓе во македонското општество на високи позиции треба се преиспитаат дека не секогаш и не секаде може да бидат заштитени. 2019 година веројатно беше успешна година за Македонија и с поглед на презентација во светот низ култура, наречеме оној документарец на Медена земја кој усвоја да го освои светот, новиот филм на Милчо Манчевски и Врба. Тоа се приказни кои што всушност треба да ја потекнат разбудат македонската културна елита, не знам, медиумска елита на афирмација и промоција на таленти од Македонија. Треба да се вложува повеќе во продукцијата која подразбира градење на конкуренција за подобар квалитет, конкуренција, да речеме, на овој тип на емисија, може би единствената емисија престол во Македонија. Мислам серија, телевизиска серија. 2020 година веројатно ќе биде година на многу поголема политичка турбуленција и криза за Македонија, тоа што имаше 2019 година, ќе продолжи трендот на негативна политичка меѓусебна кампања на партиите, а зависи од изборниот резултат да добиеме некаква нова ситуација во Македонија, налик на она 90-та година или на 2001 година, не од воен, него од политички аспект на некаква, може би, широка коалиција. Ја лично посакувам 2020 година промена на политички елити. Како тоа би изгледало, не знам. Но, веројатно, заминување на голем број политичари во пензија. Стадион. Годината почна катастрофално со уставните измени и со промена на името на 11 јануари, од самиот старт, нели, најгрдиот настан во современата македонска историја, затоа што сите знаеме како ги собра овие 81 пратеник со пазар, уцени, закани, затвори и слично. Продолжи со рекет 1, па следуваше двојка, за да заврши може би со тројка. Имаме специјална обвинителка, имаме шоумен, пратеничка, вадика, а најверојатно и министри, може би премиер вмешани во ова бурлеска од рекет според учесниците, нели, а трагедија од друга страна според резултатот за имиџот позевата влада, но побитно може би за државата. Непочитувањето на Венецијанската комисија, чин кој што реално презентираше еден нов аспект, односно колку оваа влада или констелација реално е не европска. Следуваше и она што следуваше, се вика датум од Европската Унија, кој што не го добивме. Да, ја обвинија Франција, сите обвинивме и Макрон, а сепак вината многу беше и во зевата влада и оние 0-100 реформи. ЕУ реално не сака криминални номенклатури или чеда во своите редови друштво. Во март 2019-та имавме 211 години за 16-мина осуденици, заместенката на 27 април. Ова беше и е преседан за веков и веков. Иницијаторите ги осудија оние кои што ги спровоцираа со кршење на уставот. За да 15 дена малку подоцна, Заев биде амнестиран и ослободен од подкуп. Во оние грдите и химната на Тамара, па случајот со Павле и кокаинот и други дејанија. Ако зборуваме пак за најтажен чин, кој што ја покажа подплатливоста и расипаноста, она трулежот на системот во кој што живееме, е несреќата кај Ласкар. Најубав, според мене, беше шампионската титула на Вардар, кој што ракометно завладеа со Европа и ни внесе малку светлина, нели? Може би убав
настане и договорот за предвремени парламентарни избори на 12 април. Сепак мислам дека голем удел во него имаше и рекетот на Катица и компанија, заедно со оној пранк на руските комишари со Заев, утките со знамињата, сето тоа кое што во низе демистифицираше оваа неспособна влада, кое што мислам за доброто на сите, подобро да си најде нова занимација да одгледува марихуана ли да рекетира тоа дефинитивно. Па очекувам да мрднеме некако напред. Не зборувам нели политички дали ќе победи ВМРО или СДСМ, само да се опре држава не достига тоа. На сите некој така нов потик нешто да добиеме, зашто во основа вака како што оди работава за мако продолжи, не дај Боже, за 2-3 години реално дали ќе имаме луѓе да еве да им зборуваме ние како новинари нели. Се оди натаму дека приказката да оди на север, ама луѓето си одат на север и запад. Држава останува тука, држава. Се надевам дека... Она што пред мене јас билежа 2019-тата на добро ерупцијата на македонската кинематографија. Тук особено мислам на извонредниот документарец «Медена земја», исти како приказната за безвременската атиджа. Филм кој што ме расплака, но кој што ме замисли во однос на балансот на луѓето и природата. Не помалку бев горда и додека го слушав Јане Велковски како зборува по Обединетите нации. Искрено посакувам неговата порака, како што вели тој во здравника, да престанат со дискриминацијата и со бариерата, дека во здравните и ќе слушнат. Можам да издвојам експлозијата на скандалот Рекет, во кој што она што требаше да раштисти со криминалот и корупцијата во Македонија заврши како дел од него. Целата сага за поранишната специјална јавна обвинителка Катица Јанева и нејзиното одење во шутка и станување обвината во тој случај ги урна сериозно размишаните очекувања дека конечно во Македонија ќе има правна држава и дека ќе се појави некој што ќе стави крај на криминалот и корупцијата на високите функционери. Како втор настан најлош за мене е екстремно загадениот воздух за кој што никој не прави ништо, а кој што секојдневно ги полни болниците и ги зголемува статистиките за заболени од канцер на белите дробови. 2020-та, кои ризици може да ги очекуваме? Треба да очекуваме добри работи или лошите пак ќе доминираат? Во 2020-та очекувам конечно Оскар во Македонија, токму за документарецот «Медена земја». Конечно очекувам македонската фудбалска репрезентација да се пласира на едно големо натпреварување. Искрено се надевам и очекувам дека предстојните избори парламентарни ќе бидат без ниједна дамка и нема да не вратат во некои црни минати времења. Се надевам дека француската шлаканица која што ја доживеавме во 2019-та нема да ни се повтори во мај оваа година и дека конечно Македонија ќе го пречекори прагот и ќе почне преговори. Иако не сум оптимист, кога може да очекува тие преговори да завршат. Стадион. Стадион. Гледајте радио. Контакт телефон 397-717. Ете ги, слушнавте. Марија Николовски, Јупче Цветановски и Души Самрѓе. На ни ние имаме слушател. Добар ден, повелете. Добар ден, Стове. Најпрво срекне 2020 година, ти посакувам тебе како водител на емисијата и техничарот што е во режијата, нека му е срекне 2020 година и на целото радио да нижите успеси во 2020 година. Јас сега ќе кажам што размислувам, како помина годината и што мислам дека ќе има во новата 2020 година. Вака, прво, позитивен настан во 2019 година што помина, беше изборот за председател на Македонија Стево Пендаровски. Мислам, човекот се избори, не делува како партиска машинерија, како што беше предходникот негов Ѓорги Иванов, кој беше послушник на партијата. Тоа ми става добар знак дека Пендаровски мандатот ќе го помине како прав председател на сите граѓани на земјата.
а најнегативен настан се разбира случајот Рекет и умешаноста на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, од која очекувавме многу дека ќе се справи со криминалните деанија, не само на таа власт, општо зборувам да чепнеше и ако има криминал и во оваа влада. Мислам дека тоа не разочара. Големо разочарување, Катица Јанева многу надеж имаше македонскиот народ во неа, но на крај испадна дека таа била поголем криминалец од криминалците што ги гонела. А сега за 2020 вака ќе ви кажам. Бидејќи е изборна година, на економски план тешко дека во изборна година ќе може нешто, некакви резултати да се постигнат. А второ, јас по моје мислење е дека ниту ВМРО-ДПМН, ниту СДСМ нема да освои апсолутно мнозинство за да може да формира влада. Ќе настане една економска криза според мене. Не економска, туку политичка криза според мене, каде што ни СДСМ, ниту ВМРО-ДПМН ќе не можат да формираат влада. Јас мислам дека тие избори потоа ќе бидат поништени и после 6 месеци ќе имаме нови парламентарни избори, каде што може би и странските служби како во Пржинскиот договор ќе се вмешаат за да можат нешто да придонесат, некоја експертска влада да се формира привремено да стабилизира државата, затоа што како што предвидувам и дури нема да освои мнозинство. Ако тие се надеваат дека ќе побират во албанските гласачи, сега со спојувањево на триве партии, ако успеат да направат коалиција Алтернатива, БСЕ и Алијанса за албанците, како што испаѓа, како понимно тврдење, ќе освојат повеќе гласови од ДУИ, кога се заедно во тројка, да не бидат расцепкани. Што значи дека оваа година на економски план, според ова што го размислувам, ќе биде промашена, а и изборите на 12 април ќе бидат промашени. После ќе зборуваме да сме живи и здрави после 12 април, но тоа е моето предвидување, дека ниту СДСМ, ниту ВМРО ќе бидат тука приближно околу 50 пратеника, ќе не можат да формираат влада. Широка коалиција. Молам? И што ќе се случи? Широка коалиција. Не широка коалиција. Јас сакам експертска влада, академици, научници, тие да водат државата. Широка коалиција, гледаме што се случува со техничкава влада. Еве сега министерката за финансии Демек забранила да комуницираат незините луѓе во министерството со заменичката министерка од ВМРО-ДПМН. Одма кап ги настануваат. Ова заменик министерот за администрација обвинува за непотизам. За добро, разбравме, благодарам. Со среќа новата година. Добар ден, како и секој ден, и овој тажен ден, ќе ви речам добар ден. Почина девојче кое сегашните власти, како и предходните, не се обидува да го спасат за сума од 12.000 евра. Сите вие кои сте за Курто и Мурто, безнадежната ситуација во Република Македонија, не мислите дека ова вас не може да ви се случи, дека тогаш овие бездушни политичари, што ги подржувате 30 години, ќе ви помогнат. Честита кукна слава на сите северджански нацисти, балисти и квислински фашисти по повод терористичкото уфрлување на преспанската копрофагија во Уставот на Република Македонија. Заврши минатата година со криминали, почна со криминали, заврши со талевци и николаевци или николчевци, пак почна со нив, значи исто ви е се, само имаме нов датум. Добар ден, погледате. Христос се роди. На вистина се роди. На помош за сите православни христијани, за нова година ќе си кажеме по Василица, нели, од значи ние кои сме крстени православни христијани, од и си славиме се по наш православен календар. За минатата, нели, ова значи година значи која истекува, и кажал дека најнегативни се Заев и партијата СДС, нели, северњаците, нели, кои, нели, се покажа значи во многу, со многу значи настани чувања, дека значи не само сега, уште во време на СФР па до ден денеска, дека за нив како партија и членство
нели заедно. Тале, вака да те прашам, тале, тале. Повели, ајде. Имаш ли лична карта, документ, пасош? Сега те молам, како ше го остави Илчи, нели? Добро, ке те остави, ке те остави тебе. Само кажи ми, имаш ли лична карта? Не ти кажувам, моја работа. Немам. Како се ја мора... Немам, немам. Са дозволи малце, значи. Кога ќе одиш да земеш лична карта? Ќе ти пише од Северна Македонија. Шо правиме? Ќе одбиеш да земеш лична карта? А шо правиме, речеме сега, пример, на тие атеисти во ДСДС, ако ние, македонци, ве православни христијани, ви ставиме крст. Христос ви го ставиме на ваши документи. Тогаш, хистерија ќе ги фати сигурно ови кои се, нали, од ДСДС, безбожници, атеисти. Ај се да се вратам... Знаете ли, Тале, многу добро знаеш кој е најголема злоупотреба, најлоша на верата, на религијата. Верник како тебе, која се заканува на другите кои што поинако мислат. Тоа никаде не го пишува таквото однесување во Библијата. Абе, Солеј, Солеј, јас не сум заев да ти речам че јадам живи луѓе и езде совци да ми аплодираат. Не сум јас таков човек, јас никому не се заканувам, само една работа ми е чудна. Вие, значи, новинари кои сте про СДС, ајде да се јавам на телевизија 24. Зошто про СДС? Зошто? Така, ајде сад да не кријаме сега. Ти си за Северна, така? За Северна си. Јас сум за Македонија, тоа е разликата. Јас сум за Македонија. Значи, аз се јавам ке телевизија 24, кога зборува некој од СДС да плука по Македонија, да зборува за предавнички работи, тогаш, колеги ве, твои новинари, молчите, чутите. Аз се јавам, јас македонец на телевизија 24, онма. Уште на првиот збор ме прекинуваат од прашања ваму таму и помина времето. Добре, е вака, нема да те прекинувам. Кажи 2019-та кратка ретроспектива и што очекуваш 2020-та. Повеќе. Оти и ние македонци немаме некои права во Македонија, така. Ова дојде во слободна Македонија, независна Македонија да биде петар од Егејска Македонија, од Пиринска Македонија. Поголеми права имаат тие таму македонци што ние во Македонија овдека. Е сега да кажам, значи за мене најнегативни се Заев и СДС како партија. Илче кажува дека за него негативна била Катица Јанева. Како бе, Илче, ти текна дека конечно прогледа Катица Јанева била негативна. На телевизија 24 и таму кога гласаја за најнегативна личност, гласаја за Катица Јанева. Ами таа се види дека беше негативна личност уште кога се појави. Со незино лажење, немање речник, со шестка просек од вај факултет завршен, иако татко е бил судија, нели? И стига, прогледавте, Катица Јанева негативна била. Па дај Боже, се молам годинава, дај Боже, века се крстам и се молам да прогледате за ваше добро, дека Заев е најнегативен прво за вашата партија, оти тој ви ја руши партијата, ви руши од власт со тие негови гафови, велепредавства, криминали, и дај Боже на крајот на ова, нали, 2020 година, покри, нали, Катица Јанева и СЕО дека се негативни за Македонија, да кажете дека и Заев, ви од СДС, дека Заев е негативен и за СДС до партија, и за македонски деца и други деца од СДС, и за Македонија. Е сега да кажам за позитивни настани, вака малце, вака емоции ми дојдува, така. Еве ќе кажам за мене кои се позитивни настани. Мило ми е дека наша ракометна репрезентација сношти победи во Украина, дај Боже тие победи да се нижат и да се редат, но и да има и порази. Тоа е спортски, тие не се совршени луѓе, роботи. Добро е што сепак се нашле македонци да спортуваат, да се вложат, да играат за Македонија. Ние кои сме мрзи од дома, не мрзи да трчиме 100 метра, да спортуваме, немаме образ да плукаме, да пцуваме по наши спортисти кои цел живот се вложувале и ја афирмираат Македонија. Затоа велам и да победат и да изгубат, тие се наши македонски херои представители. Е сега, минатава година ќе кажам за наша афирмација на наша Македонија во Ерусалим, појдоја две македонски поклонички групи. Значи, тие се, исто како во спортов, македонски репрезентации на православен македонски народ. За Великден, тоа е за мене најпозитивен настан. Секоја година, Великден, за секој крстен е најубав, најпозитивен, најсветол настан. Секој Великден во секоја година. Значи, за ова година, во Ерусалим појдоја околу 50 души
naši Makedonci u Jerusalim, tamo beja pojedeni 12 dina u Jerusalim, Vitlejem, Nazare. Tije beja, znači, prezentiri pred Izraelci, pred Palestinci. Dobro, tale, ima prašenje za tebe, veli vaka, тале да го прашаш дали со ДПМН пак ќе се вратат во скутот на ДОИ, на УЧК. ВМРО како македонска партија никогаш не било во скутот на ДОИ. Никогаш. Никогаш не била, пошто ако беше ВМРО во скутот на ДОИ, немаше да биде она жестока полициска акција во Бродес, нели, ако памтите таму која година, тоа што беше да некаде, 2007 година, кога, значи, тоа терористичко гнездо во Бродес беше уништено. Исто беше... Не знам дали ДУИ беше или ДПА беше во власт тогаш. Па да, велам, значи, никогаш ВМРО не било во скутот на нито една албанска партија. ВМРО 92 година откажа да биде власт, откажа... От имаше можност ВМРО тогаш да биде во коалиција со ПДП, како нели партија, значи ВМРО со најмногу пратеници, понуди да биде во коалиција со... Добро, уште едно прашање. Зошто батка не го глеждаш лажниот патриот, а мрсиш такви работи за предавникот? Дали си сватил дека во Будимпешта имате лажен патриот? Тоа е прашањето. Е, вака да му кажам на тој начин, сега што се јавува вистински во наводници патриот. Груевски можеше и сега да биде премиер, ако прифатеше усена од тие западни фашисти да го смениме тоа Македонија, ако прифатеше тиранска платформа... Добро, добро, значи, сите други да треба да сватат дека Заев е лош, а за Груевски ти никогаш нема да кажеш дека прави лоши работи. Груевски беше советник на српска влада. Замисли, србоманите од СДС ја предаваат луѓат Македонија, а Србија го зеде ВМРовец од лидер на ВМРО за советник на српска влада. Добро, Кој добро. СДС... имаме слушател на другата линија, почекај. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Пак се јавувам јас и сакам на Тале да му кажам еден неколку збора. Прво, нека не ме споредува со СДСМ, бидејќи јас се борам и сакам на трета опција да дојде на власт, да паднат веќе ВМРО, ДПМН и СДСМ и ДУИ. Јас сум за трета опција и не навивам ниту за СДСМ, ниту за ВМРО, ДПМН, бидејќи овие 30 години, тие партија... Тале, еве, за трета опција, дали си ти за трета опција? Која е таа трета опција? Кои се тие личности во таа трета опција? Павле Трајанов, за Северна? Или она Лиле, таткој што го посрами Блаже Ристовски, македонист, борец, цел живот за Македонија? Таа е трета опција? Која е трета опција? Мислам дека... на питачки стап, ги затворија фирмите, народот нема лед да јаде, а ние криминалци ќе браниме. Ти ги браниш криминалците на ВМРО ДПМН. Зашто Никола Груевски ти избега во Унгарија? Зашто те беше да одближи затворска казна? Ти го убија казната што го чека. Којто дездес? Отиче го поставиат нега сам да ја сум да тетам да дојде во Македонија. Добро, 10 часот 38 минути. Ало, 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 друга линија ако имаме, ако не продолжуваме со анкетата. Продолжуваме и со изборот на најтвитови. Ние објавувавме редовно во секоја емисија и фактички од сето тоа што го објавувавме правиме една селекција. И еве што пишува во таа селекција на маѓарски. Еликсир. На керка ми купивме фустанче од Снежана. Дете во цел ден јади јаболка. Кажете ми која принцеза јади манџа да знам тако фустан да ја купам. Аурора Бореалис се роди во СФРЈ, порасна во Берама, а ке остана во Германија. Добар твит. Александар Тортевски. Не е за славање за промената на името. Бевме приморани да голтнеме жива жаба и да се полееме со катран со амнестијата. Тоа не е за славање. Да се оправала државата со промена на име, сите би менувале име секој месец. Сега престои тешкиот дел за што се плашам дека немаме капацитет. Режија, имаме ли слушател ако не додиме со анкетата? Добар ден, повелете. Ве слушам ако сте на линија, ако не, режија. Продолжуваме со анкетата. Костадин Костадинов, портпарол на Социјалдемократскиот сојуз.
Димче Арсовски, портпарол на ВМРО ДПМН, и Ангелко Андоновски, доктор, педиатър, директор на Институтот за белодробни заболувања Козле во Скопје. Значи, Костадин Костадинов, Димче Арсовски и Ангелко Андоновски. Стадион. Мене дојде пријатно кога слушнавме за историската грешка направена од страна на Европската унија. Одложи носењето на одлука до мај месец 2020 година. Секако и другите членки на Европската унија констатира и потврдија дека ова е можеби една од најголемите грешки историски направени од страна на членка на Европската унија. Секако се соочувавме и со други помалку посакувани предизвици, да ги речам, во 2019 година, но повеќе би зборувал за она што е добро, она што е позитивно. Секако пред малку ја во разговор со министерот за земјоделие се слушнавме и навистина пријатно сум изненаден што за прв пат после 12 години, за време на 2019 година, Република Северна Македонија нема да враќа европски пари во однос на искористувањето на ИПАРД фондовите. Ако земеме во предвид, например, 2013 година, кога били користени само 17%, сега во 2019 година имало 100%. Особено, драги мене, како пратеник ми беа законите за покачувањето на минималната плата на 14.500 денари и законот за субвенционирање на придонесите за компаниите кои што ќе ги зголемат платите на своите вработени од 600 до 6000 денари. Не би сакал да ги испуштам тука и законот за социјална заштита, преку кој социјалната помош кон граѓаните кои што ја користат, ја зголемивме за близу 300% 2020 година. Очекувам дека граѓаните ги препознаваат политиките на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и апсолутно треба да бидеме оптимисти дека на 12 април заедно со граѓаните ќе извојуваме една голема победа за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. Особено ме радува фактот што ете во 2020 година конечно и официјално Република Северна Македонија ќе стане членка на НАТО алијансата. За жал ја имаме опозицијата таква каква што е, ВМРО-ДПМНЕ, која што на секој начин пробуваше и проба да ја обструира нашата интеграција и во НАТО, и во Европската унија. За мене еден од поважните предизвици ќе биде реформите во правосудството и конечно прочистување на правосудството и воведувањето на правната држава. И ние, а и граѓаните, секојдневно се соочуваме да одредени суди кои што се уште функционираат под палката на побегнатиот криминалец во Будимпешта Никола Груевски и на секој можен начин пробуваат да ја обструираат правдата, а со крајна цел да ги заштитат криминалите и криминалците на ВМРО-ДПМНЕ. Што е она што лошо се случуваше во 2019-та? Изгледа како ништо лошо да не се случило. Не би сакал да зборувам за нешто што лошо се случувало. Секако кажав дека и 2019-та, но со сигурност и 2020-та година, ќе бидат години на, мислам, 2019-та беше година на сериозни предизвици, секако и 2020 година ни предстојат сериозни предизвици. Како немил настан на почетокот на годината 2019, морам да го истакнам она кое што беше спротивно на волјата на граѓаните, тоа е промената на Уставот, кое што беше извршено на насилен настан. Како еден од поголемите настани кои што ја одбележаа 2019 година беа претседателските избори, каде што, за жал, Република Македонија заради политички пазар на СДСМ и Зоран Заев не успеа да го избере најдобриот можеби кандидат во историјата на Република Македонија за претседател, тоа е професорката Гордана Силјановска-Тавкова. Еве во делот на политиката, како најнегативна личност, дефинитивно би го издвоил Зоран Заев. Инаку исто така не бил настан, го посочил случајот Трекет, за кој што сепак сите индиции говорат дека потекнува од врвот на СДСМ, но тоа треба да го докажат судовите. Под позитивни
случување во Република Македонија, не би можел нешто особено да издвојам. Се надам дека граѓаните ќе можат да се присетат на позитивни моменти само од нивното секојдневно лично живење помеѓу нив и семејството, бидејќи како што знаете и како што гледаме, државата на секој план тоне. Како позитивна личност која што дефинитивно се покажа дека влева надежка и граѓаните, би издвоил нашиот председател на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски, и тоа може многу лесно да се види дека веќе граѓаните сериозно го преземат како иден водач на Република Македонија по растот на неговиот личен рейтинг. Инаку, како позитивна личност надвор од случувањата на политиката, би сакал да истакнам и да пофалам и да му искажам сета моја почит на еден средношколец од Тетово, тоа е Орхан Багашов. Инаку, средношколец кој што сака да е владе науката, кој што измисли рака робот, кој што подоцна ќе биде користена за медицински цели на светско ниво, така да има сета моја почит. Културолошки план, се надевам дека Медена земја која што е номинирана за Оскар, конечно ќе биде потврден еден успех на Република Македонија, односно на целата на екипа која што го создаде филмот Медена земја, дека е филм кој што се надевам дека ќе успее да освои таа престижна награда и дека ќе ни израдува како држава која што, за жал, изминативе неколку години доживува само неуспеси. 2020 можам да слободно да ја нотирам како година која што ќе биде на граѓаните на Република Македонија. Зошто? Затоа што ни предстојат изборите. Тоа ќе биде може би најпозитивниот момент во оваа мрачнина во Република Македонија, каде што конечно СДСМ ќе падна од власт. Зоран Заев повеќе не е премиер и никогаш повеќе нема да биде премиер. И конечно после тоа ќе може Република Македонија да тргне напред, односно да се врати на патеките на успесите. Очекувањата ми се дека конечно ќе можеме да видиме сериозен напредок во економијата. Немаме, доживеаме и немаме постигнато полов период успех како држава, а сега очекувам тоа да се случи во 2020 година и нормално да отпочне се по падот на СДСМ на 12 април. Искрено, и во моментов очекувам успех на репрезентацијата која што денеска го има првиот меч во ракомет, и очекувам дека ќе се случи некој успех во делот на спортот, на ракометот, бидејќи на вистина имаме квалитетни играчи, квалитетна репрезентација, само мотивација. 19-та, она што можам да кажам дека најдобро одбележа за нашата држава, првично е што Македонија се интегрираше во НАТО и тоа даде некои висок просперитет на оваа држава, за да се надеваме дека во нашата татковина ќе има стабилност, мир и просперитет. Најлошото во 2019 земјотресот што се случи во Албанија, каде што настрадаа доста луѓе, кои што ги изгубија своите животи, изгубија и кров над глава. 2020 гледам перспектива во тоа да Институтот за белодробни заболувања кај децата, КОЗДЕ, да стане прва детска болница во Република Македонија, и тоа што не сакам во 2020 е лошо, да има нова војна и да има болни и гладни деца. Стадион. Контакт телефон 032-397-707 397-727. 10:49. Ги слушнавте Костин Костадинов, Социјалдемократски сојуз, Дим Чарсовски, ВМРО ДПМНЕ и Ангел Андоновски од институтот кој што се надева дека оваа година ќе прерасне во прва детска болница во Македонија, Козле во Скопје. Добар ден, повелете. Одрежио, сум информиран дека има слушател, ве слушам. Добар ден. За во емисија сакам да се јавам. Да, па еве, веќе сте во емисија. Јас сум Жарко Андовски од Обединети за Македонија. Имам една забелешка до новиот веден министер за внатрешно. Ако стварно нема возила за Оливер Спасовски, то може било кој да го вози бесплатно и бесплатно обезбедува.
За обезбедувањето во возилата требаше да се земат, не го разбрав тоа. Може да објасните? А сега новиот министер да му ги земи возилата што се за него, да се може со собствени возила, мислам дека не држи. Мислам дека тоа за обезбедувањето беше? Да, и за обезбедување. И да му го земе обезбедувањето, ќе се најдат неколку пријата да го обезбедуваат. Не треба ни пари, ништо за овие два месеца. До таму ли ја дојде на работа? Па до таму ја дојде. Јас сум поранешен бранител. Слободно може и мене да ме повика. Еден месец-два бесплатно ќе го обезбедувам. Не е проблем тоа. Ако ми може да Македонија да чуваме, да браниме 8 до 9 месеци бесплатно, ова не е ништо проблем. Ајде, кажете ми 2019-та, што ви остави најголем впечаток? Личност некоја, настан, беше па, нешто? Доволно е тоа што во Преспа се, името, се има една додавка, која ни го отвори патот кон ЕУ и кон НАТО, кај да е за некоја недолива НАТО, влегуваме без тоа. Ке требаше пола Македонија да се сели, ако не и цела. Тоа е многу позитивен настан, другите се горе до листи, добри се. Лошо имаше ли? Да. Дали имаше, викам, лоши работи кои што треба што поскоро да ги забравим? Ова се мова со сусмутам што ги облекуваат работите што не може за два месеца да ги осу да бидете работи добри се. Тај што имаше реке, те почнаа да ги притварат, има и на тоа развесница и така. Благодарам, поздрав! 10 часот 51 минута, канал 77, емисија Стадион. Столе, ај праше го Костадинов, зошто не прифаќа ТВ дуел со Апасија? Добар ден, повелете. Ве слушам, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ало, Столе, добар ден. Поздрав до вас и демисијата. А исто сакам овој Косто што се неве. Косто расипаната плоча се е. Шо се НАТО против НАТО, НАТО против НАТО, а има урекет. Урекет са сите вие, сите умешани, криминал невиден. Ова влада не е влада. Ова е, ова не представува влада или партија. Партија која си брани државата, а не е да се продава и државата и историјата. Се, сите законски. Сите закони, се се избрише, се та нација. Ма некад Грција да постоја, не северна. Северна не е, тоа е се бришене, топтан граѓани од северо сме. Се е у пакет да не е македонската нација. Ајде 2019-та, како помина? Кажи ми некоја позитивна личност. Гласачи сега се позитивна, профитери што се гласачи од езде сега што се овие пратеници, што гласа за подмитување, не се огласени за лични алчни, за пари, гласа против за договори, за устав менене, договори странски држави, лични интереси. Желбите на премиера што овој нелегитимен премиер што вика пукнете грани, договорите ги направи. Сите ги договори гласа против установа и против граѓански. За граѓаните. Срджен Керин кажа на една мисија, не е во овој договор и Северна не е подпишен. Овој договор се против установа. И Банки Мурна на Обединетите нации го кажа јавно на една мисија со Срджен Керин овој мисијата, дека овој договор не се признава и не е подпишан. Не е легитимен, против уставене, против държава. Кој кажа? Бан Ки Мун? Бан Ки Мун, да, Срджен Керин у емисијата го тоа кажа днеш. Емисија имаше. И он е Бан Ки Мун, порано беше сега, како се вика? Не го призна овој договор, не го бил болен, вика, не го подпиша. Не го подпиша. Не е легитимен, против уставене, против државен. Тоа е и тој секретар на Обединетите нации, беше председател на Обединетите нации, да веѓа у Скопје беше со Никола Груевски и он го признаваше договорите. Зашо го признава во МРДП на 140 држави? За нивите реформи, за економија. 140 држави го признава ВМРО? За... Или ја признава Македонија под уставното име? Реформите, за реформите, за животниот стандард. Вие немат такол, вие немат ништо, не признаваат ништо. Ништо. Нема способност, капацитет да водат економија и тоа што витува на народу живот и живот за сите. Живот само за ни. Ке вие познати како криминалци, како предавници, како задолжување државата навеќе, само за ни делене пари, само подмитување, само
уништување се што е македонски државни закони. Ништо нема способност. Значи тоа, исто сте во што ги подпишаа овие договори, овие се противуставни. И они ништо учеснику велепредатство. Неспособни са, гледа се. И тоа народот ќе ги познае и затоа ги доверба нема до народ. Затоа избори тражат народ. Што поскоро се заминат во историјата, како преданици, како витуват, како лажат, сушат, се не, значи вреѓат го, не вредуват народо, изкомплицирана нација, вештечка нација, значи измислена нација за историја, за се, шо е македонско. Неспособни. Тоа е, соле, тоа посекувам не е добро, не само криминалка, нема Ката Јанева, како е причаја, перат пари, сите државни закони, нема цена, се продадени. Исто, за кредитите, задолжувањите, каде се парите? Се уни, каде се парите? Каде се парите сега и од рекет? Бизнесмените, многу ме бизнесмени оштетени, него под режим, под диктатура, не смеја да се јават и да пријават. Вој без закони, нема никога демократија. Ова мора се замине во историја. И за вас. Вој чума што сите ке не поплаве, сите. Немири ке створе за сите грегани и од ЕЗС и од сите ке пострадат. Неспособни се да работат, така не се води. И само странците ги викат лепенки, само поддршка, поддршка жена. Ти джабе не довагат, из милиарди пари ни потрошија. И Серджен Керин, иницијатор на сите избори, на парламентарни, на локални, на президентски, се. Се што се изгуби, се е тоа незаконски, противуставно. Па не ли гледате вие? Што гледа се? Велепредатство. Неспособно. Добро, благодарам. Добро, тоа ќе го поправи и ќе имаме еднина и соживот. Овој само мржни се овој договори направи. Мржни со сите држави, место добро сошто... Чекате, добро, што треба да поправе? Ова заедно го направи или да си го поправи и тоа предходно што го направи? Ке ги избришеме тие договори, тие се противуставни. Ке уведе фабрики, ке уведе економија. Ке уведе фабрики? Како се уведуваат фабрики? Има странски фабрики, ке донет, по има доверба, од овие бега. Добро. Реформите ке ги направи, ке има стандарди, ке се подобри. Знае дека треба се трошат парите, не се трошат джабе да се фрлат парите по власта. Косто Костадинов, тама, Кирасовски, Мирасовски, тео се се увук рекет. Корумпиран е невиден. Благодарам, поздрав. Дури не се спасим од лицемерите, талевци Николчевци нема просперитет за Република Македонија. Ако дошто работите до Тале и до Николче, а Зврлевски батка да не е бој од Катица. Столе со високо школо си, ај одговори како тоа за Србите и Бугарите Солун се вика Солун, а за Македонија се вика Тесалоники. Ке снесе јајце уште малку овој Тале. Прочитај книгата Пофалба на лудост, а многу работи ќе ти станат појасни. Кај е куферот со парите кои ги носеше Боки? Прашај, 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 не се страми. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ало. Ве слушам. Мислам дека нешто околу изборите разговарате во емисијата. Не, разговараме за 2019 година, значи ова е традиционален избор или анкета што го прави стадион. Најлошото и најдоброто во 2019 година и очекувања, најлоши и најдобри. Кои се ризиците, кои се убавите работи, што може да не се случат во 2020 година? Па најлошото е што продолжува лицемеријето во државата, да ви кажам право. Лажењето продолжува и од едната и од другата страна. Лажните ветувања. Најлошото е тоа што на луѓето се уште не им се кажува реалноста и што се продолжува со лажењето. Ека го слушам предходникот, ке поништеле. Еве, јас јавно им кажам на сите, ако некој го пипне преспанскиот договор, договорот со бугарите, или да не кажам некој, и јас, еве, стојам, сите ме знаат кои сум, ја ви кажам дека гол ке шетам по плоштата. Ако некој го пипне договорот, гол ке шетам по плоштата, ако некој го пипне преспанскиот договор или договорот со бугарите. ВМРО да ПМ некој го пипне. Па погледнете што ни се случува вчера, преквчера со предлозите за техничките, што новите што се случува. Старо, нови луѓе. Како може да очекувате од луѓе што местеле избори да се залагаат за демократија и за фер избори, ке ве прашам една работа?
Па ја зашто цело време зборам дека на државата не и треба сега избори, треба влада, т.е. и треба стечен управник. Дабе, ние сме во стечен луѓе, дали ќе разбереме една работа? Ако не поделиме, ако не покачиме плати и пензии од буџетот, мора да земеме кредити. Ако не земеме кредити, не можеме да покачиме плати и пензии. А за тоа пак, зашто мора да ги покачиме платите и пензиите, пак ќе стагнираат градбите во државата. Затоа што купчето од кој се взима пари во државата е тоа. И се ние може да се лажеме колку што сакаме веќе понатака и да си кажеме приказки и убави зборови дека ќе биде вака, дека ќе го направиме тоа. Погледнете го лажењето на замен техничка за земјоделие. Тој ќе го регулирал, Господе Боже, со земјоделците. Па чекаме колку оставјане неисплатени субвенции од неговото време на земјоделците да го прашам. Абе добро луѓево, дали ќе престанат ова политичари бе да лажат, бе, да ме интересира да ти кажам право. Буквално последниве два месеца само ќе гледаме лагите од минатото. Повторно се весуваат лажни и онекуда. Е, луѓе, абе дојде времето реалноста да се збори. Ние од март месец имаме уште една поголема бедја на главата. А тоа е Германија. Таа германска правосмука кога што има да смука себе. Кога ќе се отрезнеме дека кога да бираме сега, тој има пусте поголеми проблеми. Еве, ќе влеземе во НАТО. Една работа е завршена помалку. А може ќе го добиеме и тој датум во март месец, гледам дека веќе готово. Мислам, ајде, оптимистот сум дека 90% е завршена работа, така да се смират духовите ќе има, ќе го добиеме датумот. Но што ќе добиеме со изборите, сакам да прашам. Кога ќе предложиме повторно за пратеници? Дали тие луѓе ќе работат во името на државата, дали ќе работат или ќе работат како се досега за народот, ќе кочат закони или ќе поставуваат нешто што нив им одговара на нивните партии и пак ќе се лажеме меѓу себе. И ќе се уеме ние пензионерите по телевизија и ќе се лажеме кој за кого е и што е како или ќе сме патриотизам додека младите тие што ќе треба да останат додека да не настанат, тие веќе ќе бидат негде котидени на запад. Јас затоа викам тоа. Се додека на луѓето не им се каже реалноста. Се додека ние имаме група на бизнесмени што ни ги крие кривичните закони, погледнете бе, што судство имаме, театар повторно пропаѓа процес. А се бориме против митот и корупцијата, не можеме да судски процес да завршиме. И што сакаме понатака да одиме? Каква држава правиме ние бе? Каков пример даваме на луѓето бе? Дали ќе се осветиме бе еднаш? И тоа ќе сменеле ова, ќе сменеле она бе. Ништо нема да сменат бе. Ништо нема да сменат. Не зашто? Затоа што истите пак ќе се вратат. Нема да има ништо поместување. Пак е после да ќе се кука, па знаете што, па ние не можеме преку ноќ. Овие многу уништија за 3 години. И пак ќе бидат нас јаши муртот, дузјаше курта, зениш, не изразат, ќе се вадат тите дека не може да завршат работа, затоа што, ете, до таа мера сме заглавени. А ние сме заглавени 5 милиарди веќе во дугови. Знаете, кога некој ќе ја спомни бивша Југославија. Дали може да кажеме една вистина дека сега сите бивши југословенски држави должат 67 милиарди долари долг према светските према банките. А таја бивша творевина што сите ја плука должеше кога се растори 14 милиарди долари. И сега кој е во која позавидна ситуација сте биле? Тогаш или сега сме да ви кажам право ми интересира. Значи 14 со 67 на никога не му цветаа дружите. Ние овде кога си спотепавне сите ветуваат ќе донесат странски инвестиции и гледам сега кога не ве барат сезонски работници ќе увезуеле од странство. А да ги прашаме зошто дојдоа во оваа ситуација дека немаат работници. Ради политиката, економската политика на оваа влада, или затоа што во претходното никого не го интересираше дека ќе дојдеме до оваа дереча. Ако имаше движење на платите од 2016... Не, секој се ги врти работите како што му одговара, зависи од која страна гледа. Е, па тоа сакам да го кажам. Понано, која беше ВМРО, задолжувањето беше проблем. Земањето кредити беа проблем, така? Да. Сега не се проблем. Ама види, сега ќе ве сме на работа. Ние не го знаеме вкупниот долг колку е земен кредити, знаеме дека 3,5 милиарди се земени кредити. И што некој, а дали до сега се успеале од буџетот без да се задолжиме повторно, прашање е да вратиме нешто од тие кредити. Па ние кинеските автопати уште не сме почнале да ги плаќаме бе луѓе. А тие дојдоа до милиарда. Кредитот дојде до милиарда. Така ли е, или лажам или не лажам? Да. Има слушател, а не сега почнале да го плаќаме кредитот до милиарда. Слушател што сака со вас да разговара? Ајде, добар ден, повелете. Столе, имам голема чест да бидам мака во дуел со полицајец во Нелилјупчук. Столе, не имаме пазови. Чекај малку. Не знам сега што прво, како може да ти бараш сечеј на мојата македонска држава, кој
која твојата партија СДС Октопод ја сотрете. Сите македонски фабрики ги затвори. Тебе ти жалиш дека младите оделе во Германија. Што направи твојата СДС партија Октопод за младите достан во Македонија? Сите фабрики ги затворивте, едно фабриче не отворивте да тие млади се вработат, имат големени плати, имат волја достан во Македонија. И трујаш, цело време 30 години со банкротирана, совисана, пропадната СФРЖ која никаде ја нема, не постои, ја ограби комунистите, ја сотревте. Ало. Чи вие сотревте, ја фали СФРЖ, ја совисана. Mm-hmm. Цело време плукаш во Македонија и на своите родини деца, и на младите во Македонија, им наметнуваш предавничка свест да си мраза својата мајка Македонија, да се онуваш за некоја СФРЖ што не ја виделе, што е банкротирана, што ја ограби лажни комунисти. Ало. Сега си за СФРЖ или за капиталистичко НАТО. Одлучи. Не може да си и комуниста, антинатовец и да бидиш во исто време и натовец, антикомуниста. Одбери нешто. Не може да бидиш со 100 лица. Или биди македонец, или биди Пртика, па Пугаропил. Ало, да дискутираме ли, ќе држиме монолози, бе. Повели, ајде, повели. Слушаме да ти, слушаме, друже Тале, да ти кажам една работа. Повели, ај. Е, слушате га вака. Ајде, направи список, вака сега, слушате га, направи список до 98 колку фирми са затворени и какво бил економскиот статус на фирмите, прво да те прашам една работа. Кои фирми цветава во бивша Република Македонија? Дали сите фирми не беа... Чекаме полека, чекаме оте. Кога сгори затворените... Бивша Република Македонија? Па, бивша република, па не ли понапред беше Република Македонија? Сега е северна. За тебе Република Македонија е бивша. Чекаме мајстере, полека, дискутираме, не ли сакаш да дискутираме? Добре, е, Дали го знаеш ти економскиот статус на сите фирми што беа ликвидирани пред 98 година, што беа во стечај? Дали го знаеш? Економскиот статус, те прашуваме те како голем патриот, дали знаеш дали беа тие доходовни или беа... Ајде да те прашаме една работа. Ајде вака, во ред го напаѓаш ти, ово е дека ги ликвидирал тие фирмите. Све са два аранжмана, зашто ги затворија 14 фирми, да те прашам? Кој го подпиши? Кој? Па еве, земи. Чекаме, мајстере, Окта која продаде? И ги прогласи да се губари? Окта која продаде? Окта беше... Која продаде Окта, бе, те прашувам? Волгови, твојата партија СДС, Окта ја банкротира, ја украде, ао, бе, сад. Тоа па сад, ке дискутираме ли овој, ке ми збори сад цело време монолози? Па, која продаде Окта, те прашувам? Снајдете се малку, како да сте на телевизија, дебата и водителот... Ја продаде... Телеком, кој го продаде, бе? Чекайте. Телеком, кој го продаде? Телеком беше златна кокошка, Телетом... Па зашто го продадовте? Ограбуваше нас македонците, пошто беше монопол. А зашто го продадовте? Пасни оператори, паднаја цените на телефонски разговори. Мајка, да. Добро, доволно, режија, благодарам. Не кажете ништо. Македонија и... Благодарам. Јас се изборив. Режија, имаме ли... Друг слушател да не освежи малку да... Ова беше стварно напорно. 032-397-7097-927-727. Имаме многу пораки. Има доста вулгарности, се обидувам дел да прочитам, ама тешко ми оди. Солзите не престануваат да течат во црно завиени родители, браќа, сестри, столе, како немаш човечко чувство, како дозволуваш заев твојата интелигенција да ја понижува. Ајде, доста критики за црно-белата власт, 30 години избори ќе има, треба да се гласа, кој да биде пак на власт. Ако некој не се експонира и не рече, јас ќе го водам народот, во април пак иста ќе остане власт. Столе денес ја дотера емисијата како в убавите времења. Дајмо на луѓето нека се изјаснуваат па и да тресат зелени, како талевци Николчевци, да се насмееме малко. Бујрум ви ја кажа в телефоните, повелете и увајте се 032-397-727-397-707. Еве уште еден едноок, црно-бело око. Се на СДС не чини, кај ДПМ не се чини. Реформи, криминали, ништо, абре, каде... како патриоти да ја браните Република Македонија од предавниците, оти не го бранефте уставот во парламентот.
Да, тоа е интересно. Парламентот, како што сега, например, законот, изборниот законник, го блокираат со 5000 амандмани, зошто измените на уставот не ги блокираа во парламентот со и јадници амандмани. Позитивно, минатата година е серијата Преспав. Во смеа ни го опишуваат животот во Република Македонија. Позитивно, времето, земјата, што уште не крепи. Овој не знае да збори, а му смета северна. Имаме ли други пораки? Второ столе, ке собереш ли храброст да го прашаш Заев, кај му се бомбите за Смилковско езеро? Заев пред изборите за малку ке заплачеше пред камерите велики народа, ке видите какви снимки имам за Смилковско езеро, колку страшни работи има во снимките. Тогаш сите се уплашивме и ти столе и трчавме да го гласаме Заев. И сега што? Се било лага. Охрабри се столе. Браво, многу се измамници да му докажеш на Јупчо, ама со него не си можеш затоа што тој прати се и реално зборува. А, бре, тале. Браво, многу се измамници. Една вистина е најточна. ВМРДПМН е најголемото зло што Македонија не држава на прав пат се претвори во криминална мафијашка творба. 11 часот и 11 минути. Време е да продолжиме со анкетата. Ја слушате емисијата Стадион. Во анкетата следни наши соговорници се колегата од МИА, новинерот Сашко Димески, доктор Наум Тровеновски, офталмолог, промедика, и колегата новинар Сашо Ордановски. Да ги слушаме. Стадион. Жолто сонце и бел песок, странци германци, има и опинци, ама сите жени, бом, бом, велико пушка. Таму долу некаде е Преспа. Spav e работи во минатата година немаше. Можам само да извадам дека еден од поубавите, ако не може и најубавиот настан, беше секако изненадувачката победа и освојувањето на новата втора шампионска титула на ракометарите на Вазар во Кьон. Без пари, со сериозни проблеми, покажаа дух, покажаа сплотеност и не израдуваа сите. Од делот на лошите, мислам дека беа многу повеќе, мислам дека се издвојува скандалот со
МЦЈО и она што се случи со аферата Рекет. Тоа ги покажа сите слабости на системот, не само на правосудниот за кој сите спојкува дека треба да се реформира, него покажа дека има проблем сериозен и во политичкиот дел од системот. Меѓу добрите работи што треба да се случат оваа година, нели, сите очекуваме официализирање на членството во НАТО, отварање на преговорите, аз сакам да издвам еден настан што може да ни изненади и на кој што мислам дека сите треба да бидеме горди, а тоа е Македонија да прв пат освои Оскар, медената земја. Во февруари, на почетокот на февруари, може да изненади, пошто сите букмейкери велат дека многу добро котира. За негативните, не знам, рано е да предвидуваме дека има негативни кога збориме за Македонија. Само посакувам да се организираат фери демократски избори и да се добие влада која што ќе биде одговорна и во која што компетитивноста и квалитетот ќе се дадат прво место, а не партиските заслуги на разни структури кои што до сега проектираат. Па како прва добра работа, лично мислам дека е почетокот на правење на Шенген, мал или голем седно, ќе видиме до кај ќе стигне, што конечно мислам ќе почне слободно да циркулираат луѓе и идеи тука во Македонија и во овој околен простор кој не е толку мал. Така да мислам дека ќе можам да работам слободно и во Србија, и во Црна Гора, и во Албанија, и ако се приклучи Косово, исто таму колегите да доаѓат. До сега за тоа постоја големи административни бариери и мислам дека тоа е една многу голема работа и многу добра. Се надевам и тоа да се до крај реализира. Лоша работа е секако отворањето на аферата Рекет, со која ете, да речам, повечето луѓе кои верува во тој, да кажам, судски проект или завршница на ова предходна политичка или, ете, како да наречам, криминална ситуација, тие се верувања изјавови. По 2020, по природа сум оптимист, очекувам, например, како човек од здравството, дајте, добиеме конечно приватник за министер, со тоа што мислам државата да ни ги признае вредностите кои се докажани на пазарот на приватниците. Очекувам здравствениот фонд конечно да стане рамноправен и за приватните и за државните чинители во здравството и најмногу од тој дел да добијат пациентите кои во тој случај би имале подеднаков пристап и во приватните и државни болници и со тоа би биле целисходни нивните извојувања за здравство, било сега што ги прават, било во минатото што ги правеле. А лоша работа е се ова да не ни се случи, значи промените во здравството. Така да посакувам и очекувам да дојдат приватници на чело на Министерството за здравство, бидејќи приватниот сектор веќе го презема здравството, така да прашање на време кој ќе го преземе Министерството. 2019 година е всушност историска година за Македонија. Прво затоа што е избран претседател Стево Пендаровски во таа година, што е една значајна политичка промена во целиот општествен амбиент во државата. И второ затоа што де факто во 2019 година ние станавме членки на НАТО. Во негативна смисла се разбира е дискредитацијата и конечниот распад престанувањето на постојањето на специјалното јавно обвинителство. И мислам дека со тоа списокот прилично се исцрпува. Јас лично на домашната политичка сцена тоа се сите исти актери како и претходните години. Се разбира Стево Пендаровски е личноста на годината во таа смисла, бидејќи стана председател. А во светот искрено не гледам никој кој мислам дека напротив се работи за еден голем вакуум во таа политичка и обштествена можда важност. Инаку преобладува една тема која што сама по себе е настан на годината и веројатно на деценијата, а тоа е издигнувањето на едно супер ниво на свеста за загадувањето и на свеста за тоа дека земјата, природата, околината во која што живееме нема бескрајно трпение за нашето уништување на нејзините природни
и други ресурси. А тука малата Тунберг е сигурно. А, намерно не ја спомнувам, бидејќи таа е еден символ, ќе видиме тоа како целата таа приказна ќе заврши, но де факто на еден неверојатен начин се легитимираше таа тема за кратко време и стана практично водечка, че сега повеќе не е прашање дали некои со тоа се согласил или не, кој што решава за нешто во државите во целиот свет, туку е прашање како ќе се однесува кон таа тема. Па јас мислам дека 2020 ќе биде добра година за Македонија. Прво следуваат избори по кои што ќе одлежи една, би рекол, клима на поделености, на компетиции, на завршување на разноразни процеси кои што беа почнати уште пред 4-5 години. 2020 година ќе биде година во која што ние ќе ги отвориме преговорите со Европската унија. Мислам дека тоа ќе биде година во која ќе се стави точка на едни сили кои што прилично време ни одзема и се уште ни одземаат, меѓутоа мислам дека ќе настане еден пресрт во таа смисла и дека тоа повеќе ќе почне де факто да заминува во историјата, но в почеток, па дури во политичка смисла, де факто луѓето ќе бараат се повеќе алтернативи, ќе бараат се повеќе дури во постоечките структури, а може би во нив некакви политички, идејни, идеолошки, обществени алтернативи. Македонија е земја која што компарирано на нас за 30 години сега веројатно живее во најпацифицирана околина отколку пред 10, 20 или 30 години. Че во таа смисла ние станавме дел од еден безбедностен систем каде што практично нарушувањето на безбедноста е веќе, како да ви кажем, од висок степен незамислива именка. Тој тип на дестабилизација повеќе нема да поминуваат. А тоа значи дека на домашната политичка сцена ние, еве и овие избори, мислам дека ќе бидат повеќе прашање за тоа кој ќе победи, а не дали ќе има нарушувања, дали ќе бидат регуларни и така натаму. Стадион. Контакт телефон 397-717. Стадион. Ги слушнав те, сега 11:22. Сашко Димински, новинар, наантропеновски офталмолог, и Сашо Ордановски, исто така новинар. Добар ден, продолжуваме се слушатели. Стадион. Најдоброто и најлошото во 2019 година и кои се вашите прогнози за оваа година? Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ево, јас се одлучив да зборувам за ова судство и за реалноста. Односно да се надоврзам на муабето од полицајет. Прво да имаш шо е реално. Абе, пријателе, реалност е кога ќе му кажеш уште од Швајцарија на овој народ дека сакаш да воведиш двојазичност. А не да се враќаш овде назад и да му велиш дека ве лажи овај Будалио Грувески. Реалност е кој ќе сакаш да го промениш името во Северна или било каква, а му чутиш на народ. Реалност е кога ќе поставиш референдумско прашање дали сте за Северна или сте против Северна. Тоа е реално. Иначе јас ке се задржам на судството, она истото судство што толку сите го напаѓат. Јас мислам дека судите се безпрекорни. Колку и да се чудиш со мене, за овај муа. Безпрекорни се за тоа. Објасни го тоа. Затоа што се тоа бе човек, истите суди со кои што го сменавте уставове. Како тогаш ги беа добри тие исти суди, кога тита амбасадори одеа со торти ке Кати Цајанева. И сега наеднаш не чинува Кати Цајанева. Не бе добра е Кати Цајанева. Вие не чините. Вие го лажевте народу. Кој му забрани на Уставниот суд да се произнеси дали сите тие уставни промени се во ред? Вие му бранете на Уставниот суд. И ден денес му браните. Кој ги бранеше, кој му наредваше на судите 15 часа да бират, да траат процесите? И на крајот тие исти дела ви застарват. Значи брука не видена. Кој ви тераше така да правите? И са судите не чинат. Не бе, одлични сте. Како што баравте, така направиа судите. Затоа што ако беа по-реални суди и по-добри суди, или ако стававте слободно, никога уставните промени немаше да поминат. Затоа што беа базирани на една огромна лага. Како ви чинеа судите кога носеа за 2 сати закони со кои што може Крсте Нуковски од затвор да глас? Е, тогаш беа арми. Тогаш беа за Европа судите. Оти така требало да биде. Кој сега полицајецу вели, не ни требале нас
избори. А што треба? Да воста да си рекетирате слободно. ВМРО би го направи рекет. Замисли каква уфорија ќе беше тие милион и пол да се само тие, само од Камчев, наместо да клавате во Луи Ветон, да ги постававте на Брочаников. Па и вие имавте веќе добиен избор. И да знаете, но нека Неве не дава избори заев, него ќе мора заев. Да зависи од заев, прашање дали во декември би дал избори. Јутра Запад, како што ги донесе, така ги трга. Му вели, ај сега доста е, затоа што се вире вашето дека, а јас имам голема благодарност кон сада само што не издржаја во својот нагон за крадење и му лесна е многу на ВМРО да се врати на влад. Значи, самите си го направија овај проблем. Како сега? Полицајцот ти вели, за да ги кренеме платите, мора да земиме кредити. Така било најдобро бе. Сега му преостанува на Мицковски само да речи дека на доктори си му дај 150.000 плата. И готово, имаш добиен избор. Чекат, одрежи, ја ми информират, има слушател што сака да се вклучи. Имало слушател што сака да се вклучи со... Имало слушател што сака да се вклучи со вас. Режија, го имаме ли? Добар ден. Ало. Ајде, добар ден. Ајде, добар ден од Куманово. Да се вклучиме за 2019. Да си кажеме, да се чуем со битолчанецот. Еднаш бевме во дуел со него. Не може да се сложиме. Ако сме, и јас сум стар ВМРовец, но Друков. Некако него, тоа е од 98-ма, тогаш ми кажа дека дојде не од 98-ма, кога дојде ВМРО на власт. До тогаш бил шофер на директорот на Битола Текс. Но ти има синови, треба да ги запости и мора да лиже прсти, да види ветерот кај дува. Прво вака, сакам да честам... Дали го имаме слушателот од Битола Секс? Да. Ало, тука сум. Добар ден. Сакам прво да ги честитам на нашите ракометари за синочената победа. Малко, тешко одеше. 4-5 разлика испуштивме се, опуштивме. Абе, тешко одеше политика бе и таму бе. Гледам се по социјалните мрежи. Абе, нека си терат спорт бе, што политика бе и борче и борче. Абе, ајде, праќе мене, што ти са, што направи, не си спортски коментатор? Абе, не сум спортски коментатор, прво да честитам на нашите ракометари. Абе, ќе му честиташ, кој ќе освојат нещо, му честиташе и Груевски, ги пикна по триумфалната капија. Па го колневте Груевски. По-големи успехи от тоа не било никота двора комета. За Груевски јас зборам од 2004-та, од 15 февруар, ден пред да погине Трајковски. Зборувам за Груевски. Абе, шо е и што е? Абе, и тоа пред нешто што ти кажа. Значи, јас абе, кажи сега за денешното, остај го Груевски сега. За денешното, абе... Остај за пишите љубовници, зборај за жената. Абе, се заеба заев сам. Тоа ами сега, да кој кажа. Го заеба? Кој го заеба? Груевски го сам заеба? Сам, ама велам се заеба, заев сам. Оти? Требаше да ве пикне бе сите вас, што дојдете. Па пикни ги! Па пикни ги! Зошто не ги пикна? Аби и тебе со нив. Сите аби и мене, 98-ма што дојдова во ВМРО. Да го пропатат. Сите од 98-ма, после што дојдова во ВМРО. Абе, слушай вака, слушай, сега застани една минута. Ти еднаш излажа кога кажа дека си ВМРОец од 89-та. Таја лага, ден денес му ја кажувам, на сите да се смеат со тебе. Уште не формирано ВМРО, во 90-та ти веќе беше со 69-та. Па некој требаше да го формира, бе. Абе, некој требаше да го формира, 89-та уште е Југославија, бе. Немаш три чисти со паметот ти, бе. Уште Мате Марковиќ не е дојден во 89-та година. Ти немаш знаеш кога се донесе закон за вишепартиски систем во Југославија? Абе, вишепартиски е од 90-та година, не ти го кажа, глупости, бе. Те прашам, знаеш кога? Абе, кажи ми кога? Абе, ти си ВМРОец како не од Кавадарци, ти имаш само налепница на фрижидеро од ВМРО. Ти имаш три чисти, бе. Абе, не сакам више од ВМРО ништо, бе. Не налепница. Абе, ти вам. Може минута само. Чека, Битола, тоа точно ли е дека која дошла на власт ВМРО, тогаш си се приклучил на партијата? Само да те прашам. Како? Кога се донесе законот за вишепартиски систем во Југославија, дали знаеш? Да го донесе Гошев после конгресо на 18. јануар. Те прашам во Југославија, знаеш ли кога се донесе, кога го донесе Анте Марков? Ти кажвам ти, слушаш или не слушаш? На 18. јануар беше 14. конгрес во Белград и после тоа е распадо на комунистичката партија, значи 90-та година. Те прашувам друго, бе, човече. Шо ме прашувам? Кога се донесе закон за више партијски систем во Југославија, дали знаеш? Во април 90-та година од Гошев.
Абе, ти си 88-ма година. Абе, ти си болен, бе, болен, бе. Бо, ти имаш пиен апчин. 80, каква 88-ма, бе? Абе, сите ние сме болни, што сме ме примиле во партија. Па, болен си ми, какво си? 88-ма нема врска, бе. Уште нема појма. Абе, уште отвори, не, уште отвори зидо на Google. Не е паднат. Отвори Боле, на Google. Зидо Берлински уште не е паднат 88-ма. Да, не е паднат, 89-та паднат. Чалческо е уште жив, бе. 89-та паднат зидот. Слушаш ли ме? Шо те значи, слушам? Абе, за малко времето е за тебе, бе. Слушай, бе, битоцо. Ама шо раз слушам, отвори на Google, знаеш, имаш паметен компјутер, веројатно добро. Ама кај да се имам 88-ма, нема врска од двопартиски систем. Абе, отвори на Google, еве, пријател. Абе, како Google си го паметот целио, бе? Добро, сеја, јас нема да бидам студија, јас отворив на Google, ама ајде, да ме оставам вие двајцата да се разбере. Зидо уште постои 89-та. Чаушеско е стрелан на крајот 89-та година. Ти немаш три појма со мозокове. Јас директора мојот Битола Текс го носев на 14-тиот конгрес во Белград во Сава Центар. Јас му без возач него. Тој беше абе, делегат од Битола. И сега ти ми кажеш комуниста си бил, абе си бил шофер на директор на од комунисти. Па а јас што направ на директорот? Да, ова година не постои ВМРО ДПМН, тоа сакам да ти кажам. Кај ти рекнишката од комунистите, бе? Кај ти рекнишката од комунистите? Абе, грам мозок ти немаш, бе, море. Ти си како не се наврдувајте, не се наврдувајте. Грам мозок ти немал ти, бе, ти си бил за грајата, бе. Страмата да се јавуваш, бе. От тие како тебе, како тале, како... Абе, страмата да се јавуваш да бидиш член на ВМРО ДПМН, а уште не е формирана партијата. Да, бе, јас сум учесник во формирање, бе, човече. Јули месец се формира, ти немаш појма, бе. Јас сум учесник во формирање, бе, човече. Абе, како учесник? Која година се формира ВМРО? Добре, двајцето ме прашам. Кој беа основоположници на ВМРО да помене? Кадеров, 893-та? Не. ВМРО да помене, реков. Лупче Георгиевски и Драган Змејковски. Значи, кој Драган Змејковски? Ало, Соле. Вака, чекай, нели имаш еден Динката, нели имаш еден Драган Богдановски? Има, ама него изигра, да, Драган Богдановски. Алло. Имаш ли еден уште по-битен Динката, кој што имаше и бизнес? Драган Богдановски него јас. Драган Богдановски не доживеа да ВМРО ДПМН дојди на власт. Умира пред тоа таа година. И ова знаваш некого... Како не откавадар се на Лепенко ВМРО Мруенција? А добро, какви ВМРОвци сте вие ако не сте слушнале за Костадин Динката, како се викаш? Ало, Столе, вака. Значи, ВМРО ДПМН се формира на адресата на Борис Змејковски. На кутната адреса на Борис Змејковски. Која година? Која година? Бе, слушай, бе, ти кажам... Абе, која година? Абе, ти ли повеќе знаеш од мене кој ти дојде? Абе, која година те прашам? Која? Абе, на дедо му кажуваш меѓа? Абе, која година се формирано ВМРО ДПМН во Македонија? Ти кажам кој го формира и каде. Абе, во која година те прашувам? Која година? Слушай, бе. Абе, ете се слушам, која година те прашувам? Званично е 90-та година формиран. Еми, како можеш ти да бидиш од 88-ма член? Ама ВМРО како идеја постоело и пред тоа? А, како идеја? А, нема грешка. Како не глазето да се плати од Кавадарци, шо кара по ВМРО. Е, такви сте сите вие. Абе, такви комуњари како тебе што дојдува во ВМРО. Абе, кој комуњари, многу знаеш што кај разговарам мајката како тебе, боле не да. Добро. Благодарам. Соле. Имате ли уште нешто кратко да кажете, ама без да се расправите? Има, кратко, имам. Ајде, прво Битола, па после Кумарова. Ало. Значи, пропуштена е третата шанса, слушаме? Да. Не ми пушта ева. Пропуштена е третата шанса во Македонија се напред држава. Ако првиот пат ми бехме толку наивни, не знаевме и плачевме по Србија, тоа е раните 90-ти. Значи, сојдењето на Любчо Георгиевски 98-ми, кај што сите ние очекувавме, дека ќе праша богатите од кај му се парите, а на годината него го праша од кај му се парите и да ги нариди работите како што треба, пропадна е. Сега таа шанса имаше заед, кај што можеше. Стварно можеш и цел народ беше стоеше задно и ВМРОвци кај што знае дека некој работи се претера да ги нареди судските работи како што треба. Тука е таа реалност на Лјупче што е изгубена. Народот верваше во ова сето. И са джабе тие затоа што сега кога видоа дека има судски наместени процеси. Сега и ВМРОвците ќе барат живи луѓе да се јадат. Кога и да е, да знаеш. Затоа што после ова сето
сите наместени работи, никој пат нема поќе да има мир во Македонија. Да знаете, да запамтите. Добро, благодарам. Куманово, кратко. Ало, имаме и друг слушател, што чекам. Повели. Само што можам пократко, се извинувам ја за дуе. Вот, не бара, не вкучи. Вака, под 2019, пошто ќе се памети, ќе остане во историја, значи Преспанскиот договор, што... Например, јас сум тој што од 95-та уште се представувам на вашата програма Македонец од Северна Македонија. Значи, јас сум уште 95-та, кога требаше, фактички тогаш требаше да се прекрстиме сами, не некој друг да не крсти. Значи, република на луѓето неги да не разбира што значи република. Например, јас сакам монархија Македонија да биде. Значи, кралство, не република. Не, не, крал не, аме, кралица не, аме. Па добро, доведовме и од хузите си го доведовме принцот, како не, а, немаме да си го ставивме него. Па го доведовме на Александар Македонски според владиката Петар. Само да ги потсетам луѓето на, на некои глупости што правевме, наместо држава да правиме. Што кажам тие од 98 потоа што дојдоа, што ни направија. Затоа, е, значи, субрата Рој, оној од Моше Баун од Израел, и да не ги наредувам кој што донесе во Македонија. Па приватизацијата не ја направи Бранко, ја направи Клјусев, и тоа луѓето го мешаат. Бранко е крив за друго после во приватизацијата, но приватизација ја направи експертската влада на Никола Клјусев. Која беше за законот збориш, за спроведувањето после за друго време. За законот, за спроведувањето после нешто да спроведете, треба закон. Значи, ако е донесен погрешен закон, значи, возможуваш на некој да прави малверзации. Тоа е проблемно. Како денеска. Зошто му кажа на битолчанецот, заеба сам. Има околу него советници кои не размислуват што понатаму. Него, не искористи последната шанса да биде голем заев, после референдумот, 600 и кусур илјади луѓи излегоа и кажаа да за Северна Македонија, но немаше правно, значи правно, референдумот е неуспешен. Значи, секој референдум за таа мора да биде обврзувачки. Добро, благодарам. Друг слушател, добар ден. До многу време ви дав. Повелете. Добар ден, Столе, си знаете како Куманове со многу време задржа. Бил член на ВМРО, која не постоела ВМРО, Бог да чува Србо комуњар невиден. А би сакал да кажам, позитивен на минатата година, многу малку има. Ја ќе појдам на спортски план, ВАД за шампион што стана на Европа во Ракомет по втор пат, и пустањата на автопат од Скопје Штип. Со Штип ни стана на сега поблиско него некој делови на Скопје. Од ова ме се пенсионирам. Мене особено ме радува. Па тоа е супер, да. Од кај нас сега до Штип, за побрзо ќе стигам до Штип, него до некој дел на Скопје, ти кажам најискрено. Ја тука воопшто нигде не живам. Би сакал негативни настани, минатата година има многу. Најпрвим промената на името, мислам дека на 8 јануара беше. По насилен пат, по договорено. 8.11. Пушат... Да, од затвор ги пушаат да гласа тамо уставно име да го променат насила со непоминат референдум кај граѓаните. Втор настан, апсењето на Алло Пушена Катица Јанева. А таа сите знаја, бре, човече. Намонтирал еден куп случај и еве сега се гледа. Како може човек што бил се обвинет за криминал, тоа не е зине обвинение сега да ги судат луѓето уште. Тоа се треба да се фрли у канта, бре, тоа ништо не вреди. Заминувањето на Зоран Заев, тоа е да едно од најпозитивните дали, тоа више никош нема срати убавен, нека биде сигурен. Со таа негова банда лопова и тамо. Толку би имал, поздрав, чао. Благодарам, поздрав. Замисли, ВМРО се испокрадува СДСМ на власт. Никој не оди во затвор, СДСМ е против криминал, а премиер поставува аболициран. Аболицирана личност. Јас сум збунет. Апасиев, Јанко Бачев. Нив да ги викате. Уште еден слушател. Добар ден. Повелете. Ај само една минута. Значи не можам да ги му исватам глупостите на овој од Куманово. Значи плука по вели дека од 90-та, значи во основањето, а плука по Клјусев. Грешка биле тие што дошле до 98-ме, тие за ја запустиле работа. А до 98-ма се случват најголемите криминали на, и пропаѓање на економијата. 220.000 народ на улица. Уништени фабрики, украдени татои, стари заштедини. Не знам која заштеда се, ама 98-ма тие што дошли. Ама човеко, стварно, не знам ова. Јака ти душа и нас што не трпиш, не река сме ние најпаметни. Добро, благодарам. Тама работа. Тоа ми е работа.
Ајде оправдај се столе професијата, нели се восхитувате, односно пишувате дека лани загинале 48 новинари, тама работа се восхитуваме од ова, во светот, а ти немаш храброст да го прашаш Заев за Смилковско езеро. Замисли канал 77 да те прати на некое воено жариште. Има ли мора во овој свет? Другар, или господине, како сакаш, сум бил јас на воено поле. НАТО кога влегуваше на Косово и ја бев таму. Ако не си знаел, во Ирак сум бил, како студент. Кога завршуваше војната, при крајот уште се војуваше помеѓу Иран и Ирак. Одиме со анкетите, уште два блока не остана. Режија, дали е подготвено? Сашо Ристовски, да слушнеме директорот на Театар Комедија, што мисли за 2019 година и што очекува во 2020 година. Истото да слушнеме и од Бијана Секуловска Ива, колешката од Нова ТВ, новинарка, и Бранко Геровски, новинар Ехо. Одиме со анкетите. Стадион. Мощна позитивни работи на приватно полето е успехот на моето семејство, на ниво на држава сикако притфакјањето на нашата држава од страна на многу други држави во светот. Па од културата, оно што го отбележам, го спомнам, значи институцијата која нашата театар комедија, која е секогаш се преполни сали, воедно оно што ме радува донесувањето на колективниот договор кој е историски чин во културата, но особено значи за нас културните работници, и секако за прв пат додобување на буџети пред почетокот на годината 2020, каде што ни беа доделени на 31 декември од страна на Министерството за култура и главата. Се радувам што ние имаме многу успешни продукции и наши филмови веќе далеко се качуваат на врвот на филмската сцена. И драго ми е што имаме продукција од серија типот на Треспав, и сакал да има уште повеќе продукции, како и Марковски на канал 5 и така натаму. Сакал уште повеќе, бидејќи сакам моите колеги на тој начин да стануваат популярни во својата професија и да го покажат својот квалитет, уште повеќе да се продуцира такво нешто. И филмот «Медена земја», јас морам да признам дека не би можел со еден збор да го опишам чувството за тој филм. Едноставно, кад парем, опатувам апел да се задржи, парем тоа ниво во таа продукција. А многу ќе се радувам квалитетот да расте. Ова е нешто кое што треба сите да се гордееме како држава. Морам да признам, јас сум некако магнет за негативните енергии, но ете, така си дадам зарек дека ќе се трудам да ги дистанцирам далеко од мене. Јас не очекувам негативни работи, бидејќи човек кога ќе се дистанцира од негативните коментари и струи, тоа ќе биде по-добро, ќе има по-позитивни рефлекси. По 2020-та нашата земја, и убеден сум дека ќе напредува многу повеќе на сите полиња, дека театар комедија ќе има многу по-добра година и дека сите луѓе ќе најдат начини да бидат среќни. Стадион. Конечно доживеавме влезот во НАТО. Најважниот настан минатата година е тој. Но би сакала да акцентирам уште еден настан по НАТО. Тоа е парадата на гордоста, што за прв пат се одржа во Македонија, во Скопје. Бевме горди што славењето помина достоинствено, мирно, без никаков инцидент и весело, со надеж дека оваа држава се менува на подобро. Станува збор за маргинализираните, обезправените, понижените, во случајов изминативе години тие беа предмет на напади и терор во Македонија. И сега, за најлошиот, мислам дека е јасно дека, иако не е докажана вината, учеството на Катица Јанева, специјалната обвинителка на СЈО, сепак тоа беше удар од кој не можеме да се опоравиме.
од свет најголемиот пораз, удар беше секако Брекзит, иако се разбира дека не е финиширан, не е финализиран, сепак мислам дека ова е некаква нова етапа и на, на светската политика и европската. И ќе видиме во кој правец ќе се движи Британија и со тоа и, и Македонија. Би можело да има некакви последици, но, но се е непознаница, се е отворено прашање. Најдоброто сценарио што го очекуваме сите, предпоставуваме да добиеме датум за преговори со Европската Унија. Франција, односно председателот Еммануел Макрон, да, да ја согледа важноста Македонија да не биде изолирана и отфрлена, особено што сме дел од проблематичниот и експлозивен Балкан, е да не останеме пуст остров во Европа, во Европската Унија и да не ни заврти повторно грб Франција, што е, е многу можно сценарио. Стадион. Мојот глас за тоа што било најдобро во минатата година би го дал на Институтот за хемија, односно и на Институтите за физика, за биологија на природо-математичкиот факултет во Скопје. По-конкретно на оние професори, ментори на нашите ученици кои во минатата година освоија куп медали на Олимпијади по хемија и по природни науки. На ланската Олимпијада по природни науки освоивме 2 сребра и 3 бронзи, а по хемија 2 бронзи. Сето тоа е благодарение и на професорите како и што се Миха Буклески, Боце Митревски, Марина Стојановска, Лозенка Иванова и други. А во какви услови работат професорите, доволно кажува и протестот што го има во октомври во Институтот за хемија, каде со години не се вработил млад кадар, каде има слабо опремени лаборатории и нема средства за научно-истражувачки работи. Најлошото во минатата година секако е уривањето на символот кој требаше да го врати идеалот на правдата во нашата земја, на специјалното јавно обвинителство. Сето оно што го направи Катица Јанева, трошење на парите и други скандали, до крај ја урнисаа желбата и надежта на граѓаните дека правдата може да завладее во нашето општество. По ова, лично не верувам дека кај граѓаните во скоро време ќе се врати довербата во правосудниот систем. Она што е најдобро, а што го очекувам да се случи во нашата земја во новата година, е приемот во НАТО. Начекор сме од тоа и се надевам дека наскоро тоа и ќе се случи. Тоа е секако важен, да кажам, историски исчекор со оглед на она што тоа членство го повлекува и какви жртви сме дали за тоа. Негативните исчекувања ги врзувам за немоќта и отсутство на желбата да излеземе од канџите на партицитацијата во државата. И изборите кои што доаѓаат и веќе забрефтаната кампања и она што ќе следи по нив, ќе го потврдат тоа. Со светлосни години сме далеко од граѓанското општество, од доведувањето на партискиот реабилитет на еден колосек, каде ќе има достојна партиска битка, ослободена од лажните вести, од реваншизмот, од омразата кон оние што мислат поинаку. Стадион. Контакт телефон 397-717. Стадион. Гледајте радио. Тоа беа Сашо Ристовски, театар комедија, Бијана Секуловска, Иванова ТВ и Бранко Гергевски, новинар Ехо. Остануваат уште 10 минути, уште тројца имаме од анкетираните кои што треба да ги слушаме до крај. Ми остана и доста твитови интересни што треба да ги прочитам. Еве како, например, овој, идеално, овој компјутерот знае понекогаш технологијата колко да е добра, знае да зафркава. Идеално би било интервјуто со Груевски од Будимпешта да го води Латас, а пошто и он е без пасош, да оди и да се врати по истиот пат како што идел Ж. Тоа е од Миле Паник. На дедо најпаметниот. Кога бев мал, во училиштета немаше обезбедување, чистачките беа закон. Служителите. Имаше служители. Ема, у иста кафана не можеш да најдеш скопско и прилепско пиво. Тие ти викаат, ке има соживот. Брадестиот. Измислија цигари без никотин и кафе без кофеин. Полетаа и авиони без пилоти. Само никогаш не измислија влада без идиоти. Царевата керка. Баш ме интересира другиве од XU. Дали во сивито ставаат, дека знаат странски јазик македонски. Како што ние ставаме српски или српско-хрватски. Сега може и српски и босански.
и црногорски, и хрватски, тоа многу јазици странски ке се најдат, плюс бугарски, ако додадете, главо, плавобел, на училиште, Петар, на твоја возраст, Александар Македонски владеал со половина свет. Така е, професор ке, научил кај Аристотел, а јас кај кого учам? Лешник, Норвешка, 95% електрична енергија ја црпи од ветрот. Нас не искина промаја. Кој да победи на Евровизија ќе треба со дуи да прави коалиција. Зим зелено дрво. Како бе бизнисмениве имаат милиони евра да дадат за рекет, а немаат 500 евра плата да дадат на работниците. Зоран Гега Маджовски, молчија газдите, сега им недостасуваат работници. Молчија наставниците, сега им недостасуваат ученици. Молчија родителите, сега им недостасуваат децата. Сега сите би да зборуваат, ама нема кому. На тоа што помалиот. Бомба од Кратово. Боки Тредичи му побарал рекет на Дзинго. Овој му дал бонове. И последниот твит. Ке јавиот со брадата, живееме во држава во која затвореник има слободен викенд, а вработените во приватно, во приватниот бизнис, во конфекциите немаат. Ете толку од Твитер, имаме и многу пораки, се обидувам повеќето од нив да ги прочитам, имаме и на Фейсбук. Папата го заборавивте, никој не го споменува. Да, доаѓањето на папата во Македонија, тоа беше голем настан. Димитар Ајевски, The Best од 2019-та, Тамара, правото од Евровизија. Макар што Тамара после тоа со американската амбасада и химната, една строфа, нели што ја прескокна или ја заборави, остана запаметено, според мене, неблагодарно по тоа. Македонија други времења, која ќе се родат патриоти како во 1903 година. Што е работава што го пуштате овој прилепчанец од толку долго во етер? Слушаноста ли ви е зголемува? Достаден е човече. Дај некоја емисија, он ја повеќе водител од тебе. Престанувам да ве слушам искрено ако продолжите со оваа пракса. Пријателе, и он ја слушател, почитувам како и сите други. Тони Алекс Тончаров. Бујром јавете се вие и на вас ќе ви дадам доволно време. 11 часот 52 минути за крај. Да ги слушнеме. Што е најдоброто, што е најлошото во 2019 година и што добро и што лошо не очекува во 2020 година? Саши Ивановски, Мактел, Саше Политико, Александар Митовски, Инфомакс и Маријан Стаменковски, Доказ. Режија, да ги слушаме. Стадион. Ветото на Макрон и на Франција за ширењето на ЕУ беше разочарувачки, тоа вето беше незаслужено. Дори Макрон уопште размислува дали уопште да ја шири Европската унија. Тоа е еден од полосите настани и секако убедливо најлош настан е оно што се случи со СЕУ и со Катица Јанева и со Боки 13. Тоа мафијата го искористи, бившиот режим го искористи да си го обили образот дека така да го представат цел, како некаква рекетарска организација, они били невини жртви на некаква рекетарска операција, што секако не е точно, но од друга страна факт е дека Катица Јанева и Боки направија огромна штета, кој не се пресметаме со мафијата. Лично јас бев много разочарен, што очекував Боки 13 да направи силен медиум, кој што конечно ќе ги се руши канал Петисител. И наистина еден ТВ беше наистина одлична. За жал, некој тоа го злоупотребувал. Сигурен сум без знаење на тие наши новинарски бардови. Позитивен настан за мене дефинитивно ќе биде онаа гледка, која го видовме заедно седнат на маса, на самитот во Лондон, на НАТО, со Трамп, со Макрон, со Ердоган. Гордо го примиштоа и буквално се најзис. Јас сум од онаа генерација што свеже ги памти на станите 2001-а, кога зимето буквално ќе се разпаднеше, а сега доживеавме да биде дел од такви светски велесили. Тоа е за Македонија, инако за светски рамки, треки сум со Трамп, сепак покажа дека е стабилен политичар, иако вака не делува прва многу стабилно, па не почна војна нито со Северна Кореја, нито со Иран. Трамп често тој во своите говори вели дека војните не се исплатливи за Америка,
војните се ги водеа Джордж Буш и Обама, јајцината Америка 5 трилиони долари. Мислам дека тоа е причината поради која што там преши да не ги користи авионите и бомбите и ракетите, не дека е многу хуман човек. Добро е што Америка реши да, да не користи воен пристап, иако беа многу жестоки тие престапки на Твитер. Во 2020 очекувам да победи се да се најзајас на изборите 12 април. И ми треба уште 4 години нормална власт, не идеална, нормална. Баш би било добро ваа држава да добие уште 4 години спокој. Да знаеш дека со ДБК, со МВР, со касата владеат нормални луѓе, а не забегани како што беа глебиците. Исто така очекувам по поразот со ВМРО да се реформира и конечно Битко Јанчев да стане лидер на ВМРО за ПМНЕ. И тогаш на вистина нема да биде битно многу кој ќе победи или ВМРО на Јанчев или СДС на ЗАЕ, бидеќи тоа ќе бидат на вистина две напредни цивилизирани нормални партии. Лошо по-обратно, ако победи ВМРО. Стадион. Дефинитивно најдобро нешто што се случи на Македонија во изминатата за година е втората шампионска титула на, на Вардар. Настан кој што дефинитивно го обедини народот и ни покажа на сите раз дека на овој народ требаат победи, сака победи и сака да биде слотен кога за тоа има вистинска причина. Можам да кажам и дека уште еден друг момент кој што вака од политички аспект доста би изненади позитивно можам да кажам е дека после Киро Григоров, Тео Пендаровски е првиот председател кој што сите политички субјекти го прифатија и го призна. Значи, се сеќавате на оние периоди кога прво ВМРО ДПМНЕ не го признаваше Бранко Црвенковски, па Бранко Црвенковски не го признаваше Борис Трајковски, па потоа не се признаваше Ѓорги Иванов. Сега гледаме ситуација во која што сите политички фактори, мислам, го признаваат Тео Пендаровски како председател на државата. И тоа е нешто што треба да се попали и така треба да продолжи. Може да кажам и дека позитивно е тоа што конечно политичката криза која што се појави во државава благодарение на, не знам, аферите како рекет, ситуација околу Европската унија и слични такви работи, уставните измени, мислам дека таа политичка криза за прв пат можам да кажам дека во Македонија се изменаджира без, без странски медиатори. Седна конечно мислам дека и тоа можеме да го попалиме, дека седна конечно лидерите на маса како возрастни луѓе, како луѓе кои што водат држава, да се договорат. Сметам дека во видео јас бев присутен на состанокот на лидерската седба кај председател Пендаровски уште пред да почне состанокот. Јас бев таму, имав можност да слушнам што Пендаровски им зборува на политичките лидери. Практично ги вразумуваше како мали деца дека не може веќе да се однесуваат како што се однесуваат. И критиката на Пендаровски во тој момент беше насочена баш против премиерот Заев, кој што во тој момент пробуваше да води некаков инајет, а народски да се изразам со опозицијата. Да, Хан или Ван Хојте да дојде или не знам што. Или Хвак, да, да, како до секоја. Секојаш доаѓале Хан, Ван Хојте или било кој еврокомесар или подсекретар на СЕД департментот, до сега биле редовна гледка во главниот град. Сега ова не беше случај, што е апсолутно за поздравување според мене бар. Случајот рекет покажа дека во Македонија всушност најголем дел од луѓето кои што имаат одредена мок над врз институциите и таа ја злоупотребуваат. И за прв пат во Македонија се одвори случај како рекет, во кој што високо профилирани и политичари, но и представници на правосудните органи се опфатени. Значи, пазете, за прв пат во историјата на балканските простори, реки кажем и на југоисточна Европа, ние на снимка видовме како изгледат милион евра. И како тие милион евра некој ги зема за да си купи, односно да продаде влијание кое што тој го има врз она што треба законски да го работи, за да не го изработи како што треба. И тоа е, мислам, еден позитивен аспект во насока на тоа дека конечно ќе мора нешто да се промени во правосудството во Македонија за да почне да владее правото. Во 2020-та што очекуваш? Па види, Столе, јас ќе ти кажам, од 2019-та ќе се надоврзам ака на ќе ги почнам со оние лошите работи кои што не ги кажав. Морам да споменам дека дефинитивно лошо беше непочитувањето на референдумската волја на граѓаните и она што и промената на името. Значи, вордингот и пропагандата која што ја водеше владеачката партија дека тие што бојкотирале всушност не можеме да ние да ги толкуваме, иако јасно значи кога некој бојкотира дека не сака, чувствува дека не сака, не заслужува одговор, тие протолкуваа како демек, еве, ама 6000 души излегоа. Не е тоа така.
всушност Државната изборна комисија го прогласи референдумот за неуспешен и имаме ситуација кога се тоа беше погазено и беше изгласени уставните измени наспротив волјата на граѓаните. Нема да се впуштам во политички предвидувања. Мислам дека ќе имаме избори кои што ќе бидат до некаде како оние избори кога имаше доста немири. Мислам дека нема да бидат баш фер и демократски. Тоа ме плаши затоа што го чувствуваме теренот. Ано ќе се фокусираме ако на оние поубавите работи што ги не се случуваат. 2020 ќе биде повторно обележено од овие спортските успеси. Ја играме европско на ракомет. Има добро котираме. Вардар добро котира. Имаме и историска шанса за пласма на европското првенство во фудбал. Граѓаните ќе се фокусираат повеќе на тие спортски успеси. Веќе ми е преку глава од политика и мислам дека политичарите тоа го имаат сватено. Стадион. Празници, друга до теми на сите вработени во Крајон 77. Шта речи? Па вие себе доброто од 2019, како и 2018, се надевам и 2020. Сепак да си почнем од што е лошо од лани, да се не би поновило овери. Ова НАТО, мато на страна, си гледам јас у нашиот двор. Од крајот, страшно би присвета ова новинарско разголување, Кавгите, Геро, Боријан, Кабранов, Ордановски, Јоци, се јаки фаци на видарски. Самите великани како да попуштија, со нервите. Читајки ви ги писанијата големи новинаришта, мене како пара новинар, срам ме фаќа. Дајде паѓајте поницко од нас, конкуренци сте. Рекет, недобиколнио за мене е мито и корупција, не би рекол дека е рекет, но добро, тука е судо да обличи. Мислам дека главните зверки се надвор од шутка. Мислам на политичарите вмешани, ама и на бизнесменот ме пријел. За се има шта речи, не ги обичав од прв ден и дури ме караа, ми препроваа, зашто ги смејал, аутфитот. Испознав дека и карактер, но лоши бил аутфитот. Водачот на СЕО ја упрска целата ситуација. Доброто во 2019 што се одлучија партиите за избори. Да бе, одлично време и ние новинарите да малце да заработиме нео. Што не очекува? Па не очекува цена кампања. Изместени вредности, нови заминувања од огнеот на шавата, младите се изселуваат, еве и ние се спремаме средните генерации. Никакво без тоа не бива. До нас избира. Нито до странци, нито до германци. Трета светска војна нема да има. Таа приказна е со дневна политичка содржина и потреба. За мене сепак 2020 дава надеж. Ете, министерот за понатор Димитров се очинал по трет пат со новинарите. Значи, другата политичарите и новинарите и официално станува повеќе од сватот. Нема само оговаранци, биле врска, биле пријатели. Не, таман врска. Честито министер и ти не веќе. Где се да ви изроите, свеќе да долетете. И нов закон за портал. Ајде не се лажи. Нема да е поладно од 2020. Политичарите не дадат ништо поладно. Ние самите не дадиме ништо поладно. Ја би дал предлог, однесете на оваа држава кај што се работи 4 дена по 6 саа, да се очовечиме. Па вратете ре назад, овака, сал се мачиме и тапкаме у место. Да не заборавам, она нормирање на ЗНМ кој е профит новинар, портал кој не е елтка. Младене на тебе ти борам. Дај вразумете се, оставете го ова паче слобода на РАА. Ај уште едно мочење против ветрото. Оставете на РАА кушачите. Законот за забрана не треба да се врати. Искрено тажен сум затоа што многу така наречени афери кои иницирахме онака апанса, без докази, борам за мојот портал, да не речем спекулиравме и спаднаа точно. Жал ми е што испаднам добар погодувач, а не сум фамилија со бабата Ванѓа. Како викаат, песимистот е само добро информиран оптимист. Да крајам по добра дрво нашево, свит е небил. Сакам покрај вас да попавам некои други колеги. Например, Иедало се топ со нивните новинарски екстови и истрази. Годинава повеќе такви да имаме. Да се појава, да се охрабра. Знаете, почне оваа година помалку да судите и тепате новини. Не фрвајте ни петарди, фрвајте ни колба. Е па така и ние новинарите. Поздрав и текле добро. Стадион. Стадион. Гледате радио. Ете тоа беа Саши Ивановски, Мактел, Александр Митовски, Инфомакс и Маријан Стаменковски доказ. Сега за крај уште 2-3 пораки. Гледај од кој зема столе изјави, ги анкетира од луѓе кои се уништиле во државата. Ордановски со Боки работил, сега него пере мозокот. Битолченец генијалец. Дане Талески се закани на Русија да не се закача со стратешкиот партнер на неговиот северни ленд. Во Кремљ тројца завршиле на Московска клиника за максилофацијална хирургија заради исчешување на вилицата од смејање. Голем кејф ми прави битолчанецот, се уште не знам како се викаш. Шоу програм е Стадион, ништо не се променува. МААК е формирана 90-та година.
ВМРО најпровин е формирана во Берлин кај Манево Кафана, која гранка на УДБА е одговорна за формирањето на ВМРО. Столе, остави ги, ова е вистинското, ова е стадион. То, мајсторе, Камчев бил чист, е Бог да чува. Добри се Столе и Прилепчанецот, и Битолчанецот, Кичејецот, Кумановчанецот, шарен оликост и хумор. Убава е денешната емисија, стадион само продолжи така. Види колку пораки и коментари на чет имаш на Facebook, на Twitter. Денес чиста десетка. Толку за денеска. За крај уште еднаш ќе го повторам тоа на почетокот што го кажав. Наслов на годината, ѓубриња запалија контейнери со ѓубре. И сосема за крај да ви честам уште еднаш нова, сретна 2020 година, полна со љубов, со добро здравје, со радост, бидете ми весели. Многу-многу не се замарајте со политика, гледате некои други работи кои што ја прават среќен. Со политика само глава може да ве боли повеќе. И сосема за крај, еве една песна од мене, како сакате, сватете го незиниот наслов. Шекерна тика леша, северна, пардон, шекерна тика леша, неверна, бело лице љубам јас. Е со оваа песна ви пожелувам се најдобро во 2020 година. Пријатно. Стадион, емисија за вашата вистина.